6000 евра годишна заштеда само за собирање и складирање на бали како сточна храна е една од поволностите за штипскиот фармер Гоце Арсов. Арсов одгледува крави молзници и дневно произведува 600 литри млеко. Искористувајќи 110.000 евра по добиениот грант од ИПАРД 2 програмата за развој на земјоделството, Арсов набавил комплетно нова механизација. Со тоа, трошоците кај овој фармер се на минимум, особено во овој сегмент. Трошковите за производство на храна се доста намалени, така да нашиот производ моментално е доста поевтин и моментално сме попродуктивни. Примерот на фармерот Арсов потврдува дека користењето на европските пари значително ги подобрува условите за земјоделците, особено за младите, кои може да аплицираат и да добијат грант во висина од 20.000 евра. Младите исто така ги охрабруваме и ги поттикнуваме да ја искористат можноста на овие фондови за се со цел осовременување на земјоделството и доближување до оние европски стандарди. Позитивниот ефект од користење на европските фондови, но и лепезата од владини мерки за унапредување на земјоделството и достигнување на европските стандарди е императив и за локалните власти. Токму затоа денеска штипскиот градоначалник ја посети фармата на Арсов. Јас можам само да бидам задоволен што гледам дека има луѓе кои што даваат свои средства и ресурси, но и прават свои напори за да искористат европски пари, за да она европско земјоделство или европски начин на живот и на функционирање го пренесат и овде во Македонија. Затоа, низата понудени мерки од надлежните владини институции во содејство со европските се поттик за земјоделците да аплицираат за било каква помош.